civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Ja ne sam lingvist. Dioptrija sa koja go posmatram celiju problem malce se razlikuva od gospodinu Skarapevski, tako i od gospodinu Tivanov, vidjeti ja ne sam makedonac. Znači imam jedan drug kantar, da rečem. Međutom, во рамките на археологија која сум ја студирал и познавање на историја, не треба, народот постои една изрека кога, без обзир дали се работи за комшија или за фирма, или за то, кога некој прави пишкичу, какичу, викаме, абе, води бугарска политика. Тоа е, кај народот е устанен, тоа е, ако сакате да, со еден збор да објасните дека нешто не чини, вие викате, абе, пушти, тој е бугарска политика. Добро, а бугарите е повратно, вика сега, српска е. Не викат бугарите, ќе се знаат, бугарите не се глуп народ, далеко од тоа, имале неколку царства, имале. Оно што е интересно, вие сте лингвиста, веќе сте учеле малце и историја. Имате, во рамките на бугарските царства се викале македонски, прво македонско царство, второ, така ли? Читали за тоа, веројатно. Друг е проблемот. Проблемот е прво во неукост на многу луѓе кои што работат во институции. Неукост, а малце уобразено мисла дека све знаат. Значи, кога пишувале, може да викнат човек од струка, да вие сте лингвист, ве вориме. Ние сега седиме одека, се исцрпуваме и губиме време. Господинот Карпевски се става во улога на лектор да им го лекторира ова што они лошо го напишале. И нормално ги наоѓа тука цаките на друга. Да скратам. Проблемот не е од вчера. Ако ги земе прва балканска втора, па прва, све, сите војни, јасна е бугарската политика кон Македонија која била, негирање, тоа се бугари. Втора работа. На што се подпират бугарите? Они се подпират на службите, нивните служби се сериозни. Господин Карпевски помнат. Вие знаете, господин Иванов знае, имавме некогаш свиждања. Па знамте свиждања на граници? Сум одална, јас сам нарски. А на кој јазик те зборувале со бугарите таму? Ние на македонски. Вие на македонски, они на бугарски. Е, се разбиравме. И тезата тој дел изборуваат многу македонски. Се извинувам. Тезата нивна беше един език, един народ. Сите се разбираат. Јас пред неколку месеци без Србија исто се разбира. Пред неколку дозволите само. Да, ама ние го браниме овдека македонскиот јазик. Оставите ги сега сербите. Они ќе си го одбрат. За логиката. Они сега под УНЕСКО ги ставале нивните диалекти, нишки и така натаму. Овај пред неколку месеци кога беше заев во Софија на они разговори, беа без преводот, така? Немаше преводот. Двајца, толку ние си се разбираме. Значи се разбираме. Знаете што за мене решение? Абе, македонско-бугарски јазик да направиме, како што беше српско-хрватски. И сите ќе бидеме мирни. Или нека биде, кај нас се вика македонско-бугарски, кај нив нека се вика бугарско-македонски, во сите на време, потоа апсолутно се разбираме. Ја у Грци имам прв комшија бугарин. Босилеград и Пирот да влезат во тоа регион. Тоа е веќе територијално, тоа бугарите и србите нека се го решават. Кој ќе влезат бугарите до Пирот, тоа ќе се дигне со. Во 19-тиот век има такви идеи за единствен македонски. Сакам да ви кажам друго нешто. Извинете, господине Иванов. Вие како лингвисти, институтот, катедрата, касните, брат. Вие сте една успена лепотица која таму се бави со некаква наука. Добро, знаете, дозволите. Знаете каде е више направен проблемот и каде е изгубен македонскиот јазик? Изгубен е во касните 90-тите години, кога распродажбите и попустите се заменија со сале, кога буреджилниците и пекарите станаа бекераји, кога кижарите станаа хаузбукови, кога берберниците станаа бербершопови, кога фризерниците станаа хајр академи, а вие молчете. Више молчете 30 години не знаевме дека постојат. Извинете, комши сме била на факултет. У исто би песно седеле. Сме пиеле кафе. Апсолутно никој не го потегнува ова прашање 30 години. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.